Бугарија поддржува европската интеграција на Македонија, но е непопустлива за внесување на Бугарите во македонскиот устав. Бугарскиот спикер Росен Желјасков посочи дека државниците мислат на наредните генерации, а политичарите на наредните избори. Ги повика политичарите во земјава да го следат мудриот и принципиелен став на неговиот домаќин Талат Џафери, кој потенцираше важноста на европската перспектива. Вярваме, че разумът Веруваме дека разумот и политичката волја ќе надвладеат и дека уште оваа година ќе имаме можност да го поздравиме почетокот на преговорите со Европската комисија. За нас е исклучително важно Северна Македонија и Албанија заедно да се движат по тој пат. Разговаравме и за извршувањето на договорот од 2017 година. Одбележавме дека довербата што треба да ја градиме треба да се спротивставува на јазикот на омразата, а гаранција за тоа е активното почитување на правата на бугарската заедница. Уставните измени се дел од тој пат. Го информирав претседателот Желјасков дека во тек е завршувањето на фазата на скрининг на нашето законодавство, а во процес сме и на промена на уставот, за што ни е потребно обезбедување на двотретинско мнозинство. Во однос на билатералните односи се согласивме дека мора да се промовира позитивна реторика која може да придонесе за градење на меѓусебна доверба за да се постигнат резултати кои се конкретни и видливи за граѓаните. Ова е трета средба на претседателите на двете собранија. Помина без дополнителни одговори и објаснувања за собраниските резолуции, за пописот во Албанија, за пресудите од Страсбург, за говорот на омраза и слично.